Бог да ја прости. Бог да ја прости. Бог да ја прости, мајка. Бог да ја прости комшивката Драгана. Бог да ја прости. Бог да ја прости мајка ти. Бог да ја прости, мама. Ајде за душ. Буреч. Добро бе, комшо, што се случи со наша Драгана? Здрава си беше, права. Е, што се случи, комши? Јас ја умрев, јас. Како? Како бе, комши? Па така, на телевизија идеше лото и ја имав уплатено, ова ливче го имав уплатено. Гледам, не ми се верува, ни една бројка не фатив. Ту, мали. И викам, ајде сеа, работава да ја терам малку на мајтап. И почнав да викам: „Драгана, Драгана, лото, Драгана!“ И жена ми дојде у дневна, се гушкаме, бацуваме. И викам: „Жено, не ми се верува, трета недела поред се утињам, 7 од 7, ни една бројка не фаќам.“ А Драгана сирота, мислејќи дека сме добиле седмица на лото, од возбуда ја фати инфаркт и колаборираше. Добро, бе, доста со тој инфракт, бе, тато, бе, доста, бе, инфаркт е, не е инфракт. Колку пати ја ти кажам и не е Доријан, туку е Дојран. Не се вришли, туку се виршли. Не летаме со хеликоптер, туку летаме со хеликоптер. Толку ли е тешко да се запамти, само ги меша. Комшо, твоја Драгана не колабирирала, туку колабирала. Од време на време те слушам, викаш: „Многу сакам да јадам гројзе.“ Не викаш додуша само ти гројзе, ама не се вика гројзе, се вика грозје. Некогаш те слушам: „Ај, ќе идеме на базент.“ Не на базент, без Т, базен. Сега, комши, си те критикуваат ти, јас да кажам. И твоја Драгана не одеше на флизер, туку одеше на фризер. И не пиеше кафе од џезве, туку кафе од гезве. И не носеше хилихопки, него носеше хулахопки. Добро бе, комши, што е ова сега, час по мајчин? Битно е дека моја Драгана умре среќна, мислејќи дека сме богати. Не е среќна, туку е среќна. И мама не умре среќна со тебе. Не умре, она умре заради тебе и за џабе. Добро бе, нема да ми се повтори. Бољерот е крив.